Вучич ќе не брани. Не, обратно беше. Вучич ќе не рани, НАТО ќе не брани. Вучич можеби ќе не рани, ама НАТО што ќе не брани. Но, Орбан важно ќе ни дава банани. Зашто вакви мајмуни кон нас нема никаде, бе, никаде, бе, испаднавме најголеми мајмуни, бе. Не знам како да кажам, дури мајмуниве полека еволуираат луѓе, ние деволуираме. Сега не знам што е подолен или од мајмун, овој Дарвин рекол дека потекнуваме од некој заеднички предок, ние или мајмуните, не знал кој е точно човекот, пошто не стигнал да го запознае, мислам овој заедничкиот предок, не човекот. Ама да, ние сме потекнули на заеднички предок. И сега добро, сега да не ја тупиме на тема еволуција, што сакам да кажам? Во Србија победи Вучич, ги искина ко свиња кеса. Они нешто опозицијава, нели, се надева, нешто тоа, камваси, мамваси, дека Вучич конечно ќе падне. Исто вие во Унгарија се надева, Орбан е готов, нели, ова. Ама на крај изгуби дека сите се излажале. Победи Вучич, победи Орбан, само уште Зеленски губи. Дали знаете дека тој Зеленски има вредност од $600 милиони? Да, не слушнавте погрешно. $600 милиони. И дека месечно заработува $790,000. Председникот на една од најсиромашните држави по стандард во Европа. Не дека Украина не е богата, но народот е сиромашен. Некој ќе рече, голема земја е тоа, има жито, со лопати да го ринеш, има ресурси. Ало, Том Круз е проценет на $500 милиони. Има 5 франшизи и го гледаат во кината и на тебе во цел свет. А Зеленски со она која свиреше, нели, овој пијано со тоа питонот, исто го гледа цел свет. Мислам да е разлика, мислам овој свири пијано со питон, а овој Том Круз снима филмови, она саентологија. И овој Зеленски поише вреди од Том Круз. Што свири со тоа питонот пијано. Знаете како викаме ние македонците? Сигурно ги има заработено од плата. Имаме ние такви кои со платата ко Зеленски имаат заработено милиони, не дека не. Некој ќе рече, добре, чекај бе, ти за Зеленски. Путин бе колку има? Остете го вие Путин. Путин е 20 години председател на најголемата држава на светот, која што кипти од газ. Кипти. А Европа ненормално, им даваат санкции на Русија, мислам. Санкции. И купуваат 10 пати поскап газ од Америка. А башка немаат каде да го складираат. Лудило, бе, шизофренија. Шизофренија. И сега Путин со Зеленски, добро бе, Путин нормално е да има поише милиони. За Зеленски е за него мало дете у секој поглед. Ако Сорос можеше со $5 милиони да направи шарена револуција и да дојде на власт во Македонија, кој има 2 милиони жители, пардон, јас сум уште по овој стариот попис, нели, што беше, пошто овој на Апостолов што менја бројки секоја вечер во компјутерот, не му го признам тој попис, нели? Тогаш Зеленски со едно стотче можел да ја лапне украинската власт ко поп сармаве. Замислете. И сите знаат дека дојде на власт како марионета на Западот. Мислам, читај ова, преведи си дека Америка тука стои зад него, нели? Што мислите вие? Случајно беше тоа што неколку години пред да стане председател глумеше во украинска серија каде што глуми учител кој што станува председател на Украина, обичен човек од народот, од плебсот, одеднаш се вивнува на политичкото небо и станува. Тоа му беше, бе, како да ви кажам, пракса од тие тајната агенција. Прво те ставаат, пошто си глумец, да одглумиш како е да се биде председател, да осетиш тоа, да го осетиш атмосферата, филингот, и после кој ќе одглумиш ја снимиш серијава, стануваш вистински председател и правиш по $800 милиони на конто ставаш. И пази сега, наместо да се избори за мир и со предлогот на германците и французите да потпише неутралност на Украина на 15 дена пред нападот и со тоа да ја избегне војната, тој по паметот на овој што вистински си ги сака децата, овој Бајден. На негова сугестија, место да се повлече, тој го втурна светот во ужас, бе. И се прави на 3,5. Кога го прашале за нацистите од Азов што се одговорил, тие се тоа што се. Ако се тоа што се, сега некој мора да сноси одговорност.
Големите лидери кога се соочувале со пресудни решенија за својот народ, понекогаш и жртвувале дел од него, одсекувајќи ги метастазираните делови на своите општества во интерес на поголемото добро и мирот. А ако Зеленски се пресметаше на време со Азов, ако работеше на неутралност и разоружување на Украина, денеска немаше да биде таму кај што е. Ама изгледа него не му е грижа многу за тоа. Важно му чури од джачето $600 милиони вреди, сигурно Deep State тука помогнале, барем околу првите 100 милиона, нели доека ги наталожи, доека ги натапка, а после е лесно, нели? Пара на пара иде, баш кај Зеленски, нели мислам само во презиме, тоа Зеленски на долар те потсеќа. А и сега, кога Шведска и Финска ќе влезат во НАТО, можам да ви кажам, сме наебале. Пијат ко смукови, а и Шведска е позната по најголем процент насилување во Европа. Замисли сега кога ќе дојдат шведски НАТО војници и кога ќе разберат дека никој суд ништо не им може овде кај нас. Замислете што ќе се случи. А имале една опасна женска единица, нели од Шведска, не дај Боже, тие да дојдат во Македонија. Ем ќе не силуваат нас мажите, ем не можеме да ги тужиме бе. Замисли тие швеѓанки, тоа цела единица, батальон швеѓанки да те нападнат и да те силуваат. Па нема ништо пострашно од тоа. Батальон швеѓанки да се сега да ме силуваат, тука и да не можам да ги тужам дека ме силувале. Швеѓанки! Голи, сите батальон голи швеѓанки, згодни со плави очи да те силуваат. Страшно! Така ние кога немаме држава. Тури му го! Не на швеѓаните. Овој на швеѓанките, да, и на швеѓаните сега кога дојдаа на ред. Тури му го, бе, и на НАТО, и на и на швеѓаните, шо? Од женскава единица. Абе, не ќе ме силува, бе. Не ќе! Ајде, гаси тоа! Гаси, ајде!